Недела, вторите два осмина финални надпревари на Европското првенство во Германија. Сабота немаше некои атрактивни надпревари, недела повторно нема некои дерби, ама ќе биде интересно. Прв надпревар во недела Англија, Словачка. Добро, Англија навистина заврши како прво пласирана во својата група, ама никој во таборот на гордиот Албион не може да биде задоволен. Запиша само една победа и тоа против очајната Србија и две ремија со Данска и Словенија. Слабостите во тимот се очигледни. Англичаните пристигнаа во Германија со огромни очекувања за да освојат титулата. А веќе почнаа критиките кон селекторот Саутгейт, кој дефинитивно ќе биде заменет доколку не освои титулата, или барем доколку не обезбеди пласма во финалето. И навивачите се свртија против Саутгейт. Не знам дали видовте дека го гаѓаа со чаши и шишиња од трибините. Го имаат најплатениот селектор на Европското првенство. Го имаат еден од најдобрите офанзивни редови на шампионатот. Имаат се што им треба, а имаат најслаба реализација од сите репрезентации по бројот на создадени шанси и постигнати голови. Катастрофа. И може би имаа среќа што им се падна Словачка. Сега, словаците го собара гневот на навивачите ширум светот со ној одигран последен надпревар против Романија. Надпревар кој што заврши 1-1, надпревар кој што личеше на договорено реми. За и двете додат во следна фаза. Има во свој направија пенал за 1-1 и воопшто немаше спортско надигрување на надпреварот. Ствари, пеналот не беше пенал. Ако воопшто имаше пенал, тој беше надвор од 16-етникот. Таку свари ја елиминираа Украина, кој што во директниот дуел ја победи Словачка, ама испадна поради полоша гол разлика. Сега, Словачка изненади Белгија во првото коло, тепаше 1-0 и ова е репрезентација која што знае како да одигра против големите фаворити, како што е Англија во моментов. Така да, како одигра Англија до сега, немојте да се изненадите доколку биде елиминирана. Не се осудувам да го типувам на Треворов, ама веќе ако морам, би рекол дека сепак Англија ќе тепа, ама тешко. 1-0. Втор надпревар во недела Шпанија, Грузија. Ова ќе биде еден крајно интересен надпревар. Дојдовме до најголемото изненадување на Европското првенство, Грузија. Грузиците се ствари апсолутен хит во Германија и ги собра симпатиите на сите фудбалски фанови. Беа отпишани, ама ја тепаа Португалија 2-0. Португалците игра со некој мешан состав, ама Португалија е Португалија. Направија сензација, покажаа дека знаат да играат добар фудбал, покажаа како треба да се игра во дресот со национални бои. Ги победивме на паражот за пласма на минатото европско првенство, кога и ние игравме на Евро, ама сега, дечки, треба да учиме од нив. И да, го има најдобриот стрелец на европското првенство. Микаудадзе, кој постигна 3 гола во групната фаза. Ја мислам дека големиот звезди во другите репрезентации кои што заработуваат милиони евра, а не може да дадат гол, треба да се засрамат. Микаудадзе. Нацијата е во транс, се слави историски успех и дефинитивно Грузија е репрезентација која го обележа европското првенство до сега. Селекторов Сањол вика дека уште никој во Грузија не е свесен каков успех направиле. И сега овој надпревар со Шпанија ќе им биде само бонус, уживање. Иако ќе се обидат да направат уште едно чудо. Ама тешко се случува чуда 2 пати поред. Шпанија до сега остави најдобар впечаток на европското првенство. Пред почетокот на шампионатот никој не ја вбројуваше Шпанија како еден од фаворитите за титулата. Ама запишаа 3 победи во групната фаза и беа доминантни во сите сегменти на фудбалската игра. А против Албанија на последниот надпревар покажа дека имаат и долга клупа, квалитетни резерви. Можеби малку беше подценета оваа репрезентација со оглед на фактот дека главна звезда им е средношколец кој наместо да прави тест по хемија дојде на Евро, ама веќе се истакнуваат како едни од фаворитите за трофеот. И ќе тепаа со Грузија. Да, Грузија е чудо, ама ова ќе биде нивни последен надпревар во Германија. Мислам дека Шпанија ќе тепа 2-0. Тоа се тие два осмина финални надпревари за недела. Следете на социјалните мрежи Facebook и Instagram Overtime with TJ, ставете лайк, коментирайте, ставете subscribe на YouTube каналот BMG Network и бидете со нас. Имајте убав викенд. Чао!